Едни исти суперлативи, тапкање по рамо, признание колку многу сме се жртвувале, а не добивме ништо за возврат. Портите на Европа остануваат затворени за Македонија, се додека не си ги реши проблемите со соседите. Ова е епилогот од скапиот и масовен преспа форум за диалог, кој граѓаните ги чинеше 100.000 евра буџетски пари, а одржувањето го помогнале и бројни компании. Владата со одлука во ноември 2020 година распредели 6 милиони денари за да се организираат и реализираат првите настани во рамките на овој проект. Покрај ова се јавија за помош исто така и бројни компании кои како партнери придонесоа во организирањето и реализацијата на најголемата меѓународна конференција што државата никогаш ја има организирано, за што сме посебно благодарни. Но не е познато и што добивме и дали воопшто нешто добивме од неговото одржување. Во Охрид навистина се прошетаа голем број видни дипломати, но 3 дена подоцна се слушаат само пофалбите од власта. Преспа форум диалогот, што пред неколку дена се одржа во Охрид, е историски важен настан кој носи зајакнување и дополнителна афирмација на нашите меѓународни позиции. Како никогаш досега сведочиме на силна и на дело потврдена поддршка од нашите сојузници од западниот свет. Реалност е сепак дека Македонија не доби ништо конкретно во однос на евроинтеграциите, но добивме порака дека доколку сакаме да одиме напред кон Европската унија, ќе мора во имињата на јавните субјекти да ставиме северна, но и да извршиме промена во учебниците. Оваа порака стигна ни помалку ни повеќе од Алексис Ципрас, кога премиерот Заев го представи како добар пријател и на приватен план. Имплементацијата на договорот треба да продолжи доследно, особено со имињата на јавните субјекти и промената на школските книги. Единствениот пат за да продолжиме напред и да продолжиме да градиме доверба меѓу нас. И се разбира, ова е патот за да продолжи интеграцијата на Северна Македонија. Преспа форумот за диалог беше одржан во чест на 3-годишнината од Преспанскиот договор, со кој Македонија го промени уставот и името на државата. Сепак во Охрид не се појави ниту еден представник од грчката влада. Единствен гостин на датина беше Алексис Ципрас, кој во моментов е лидер на грчката опозиција.